Во Руската република Татарстан спасувачи трагаат по околу 25 луѓе кои може би се заробени под дурнатините на трговскиот центар во главниот град Казан, во кој избувна пожар. Официјалните лица соопштија дека 5 луѓе загинале и 55 се сериозно повредени, откако пожарот во трговскиот центар брзо се проширил. Властите во Русија соопштија дека 5-те загинати се граѓани на Таджикистан, а меѓу исчезнатите е и представник на Руското Министерство за вонредни состојби. Во Украина, војници од 95-та воздухопловна бригада се вратија во нивната база во Житомир. Војниците беа срдечно пречекани од страна на нивните семејства и пријатели со цвекиња и рачно изработени подароци. Некои од членовите на бригадата кои се бореа против проруските сепаратисти во Донецк и други делови на Украина ќе бидат демобилизирани, а други велат дека ќе одат на одмор. Во Србија денес беше одбележана 12 годишнината од атентатот врз премиерот Зоран Џинџич. Семејството, пријателите, колеги и јавни личности маршираа до местото каде беше убиен Џинџич, првиот демократски избран премиер во Србија. Тие положија цвеќе и запалија свеќи во знак на сеќавање на Џинџич, кој беше долгогодишен опозициски политичар, која презеде власта откако беше соборен авторитарниот лидер Слободан Милошевиќ.